Мнозинство има, избрани пратеници има, активно собрание нема. Пратениците земаат плата за седење дома. Народните избраници заработуваат 4 пати повеќе од просечниот македонец, но тоа не е единствената константа. Стотици илјади евра се одлеваат изминатите години за патни трошоци за дел од пратениците од градовите надвор од Скопје за користење на службени возила. Во поедини џебови на поедини трансакцијски сметки завршуваат и повеќе од 20.000 евра годишно. Треба ли нешто да се смени? Во топ тема на ваша страна вечерва дебата со поранешни пратеници токму околу оваа дилема. Секако ќе ги следиме и ќе ги коментираме и актуелните случувања, денешните две топ вести на денот, а тоа е повторното одбивање на председателот Ѓорги Иванов да го додели мандатот за составување на новата влада и изборот на старо-новиот председател на Врховниот суд. Но сепак, главната тема е вечерва е како со возење своја кола да заработите годишно дури и до 25.000 евра. Останете со нас, почнуваме веднаш. Добро вечер. Јас сум Боби Христов во пова понеделничко издание на топ тема на ваша страна. Собранието се уште не почнало да со работа или според правничкиот, уставниот и деловничкиот речник докрај не е конституирано. Но тоа не е причина покрај актуелните теми вечерва пред идните пратеници, доколку успеат да почнат со работа да на ставиме да уште еден предизвик. А тоа е како досека народните пратеници, представници и избраници ги трошеа народните пари. На оваа тема, а и за сите актуелности околу конституирањето на собранието, вечерва мои гости се тројца поранешни пратеници. Госпоѓа Гюлистана Марковска, добро вечер и добро дојдовте. Благодарам. Павле Трајанов, добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер. Господин Јани Макрадули, исто така поранешен пратеник, добро вечер и добро дојдете и за. Но, како вовет во вечерашнава дебата, оно што го поставив како прашање на почетокот од вечерашнава емисија. Како изгледа да се вози собствено возило и при тоа да се раз заработи дури до 25.000 евра годишно? Кому му е тоа возможно? На пратениците. А како? Истражуваше колегата Александар Манасиев. Политиката ги разделува, парите ги обединуваат. Пратениците во земјава многу сложно го делат колачот од народни пари. На листата на оние кои се омрсиле за патни трошоци има пратеници од сите партии, иако предводат оние од ВМРО-ДПМНЕ и од СДСМ. Од 123 пратеници, лани надомет за патни трошоци за патување со собствено возило, зеле 88 од нив. Сумите се од 1000 па до 16.000 евра. Дури 32 пратеника зеле над 10.000 евра. Патувањето на пратениците лани ги чинело граѓаните 717.000 евра. Сумата изгледа уште поголема ако се знае дека собранието долго време не функционираше. 10-те пратеници што во минатата година зеле најмногу пари за патни трошоци ја чинеле државата дури 150.000 евра. За таја сума би можеле да се купат меѓу 10 и 15 автомобили. Топ тема истражуваше дали овие трошоци се реални. Што ако пратениците изнајмуваат возило од рентакар компанија? За 200 дена цената што ни ја понуди една компанија е 2900 евра за возилото. Ако одиме до Гевгелија во два правци, ќе пройдеме 320 километри. Со просечна потрошувачка од 8 литри плюс патарина, вкупно ова патување би не чинело 33 евра. Ако секој ден патуваме до Гевгелија и назад во наредните 200 денови, со изнајменото возило би платиле вкупно 9500 евра. Но пратениците не патуваат со изнајмено, туку со собствено возило. Токму за амортизација на нивните возила тие добиваат најголем дел од парите за патни трошоци. На дел од пратениците им се исплатило тоа што не живеат во главниот град на земјава. Па така, патувајки, тие заработиле повеќе пари на име на патни трошоци отколку на име на плата. На пратениците од ВМРО-ДПМНЕ им се исплатени најмногу пари, и тоа 375.000 евра за патни трошоци.
Неголемите трошажи и меѓу пратениците пријавиле дека патувале од Гевгелија, Струга или од Битола. Со вкупната сума исплатена лани би можеле да се купат 17 станови од 50 квадрати. За 4 години би се обезбедиле станови за 68 пратеници кои патуваат. Интересно е што ниту еден пратеник не ја тужил државата за неисплатени патни трошоци или други додатоци на плата. За разлика од пратениците, полицајците, например, имаат поднесено над 5000 тужби во последниве неколку години, со кои бараат државата да им ги исплати патните трошоци кои по закон им следуваат. Може би се расправаат за политички прашања, но без разлика од која партија доаѓаат, пратениците се едногласни кога станува збор за трошење на народните пари. Тоа беше прилогот на колегата и истражувањето на колегата Александар Манасиев. Податоците се однесуваат само на минатата 2016 година, кога собранието практично работеше нецели 6 месеци, бидејќи на два пати се самораспушташе и повторно се враќа, пратениците се враќаа назад, за да конечното самораспуштање пред изборите се случи во октомври. Меѓутоа, просекот на средствата кои што се трошат годишно се меѓу 700 и 900.000 евра, или според некои пресметки за изминативе 7 години, тоа се некаде околу 10 милиони евра потрошени пари или слеани на трансакцијските сметки на пратениците на име користење на службено возило во приватни цели, на приватно возило за службени цели. Господин Трајанов, ви почнал од вас, вие сте најтази, иако сте од Скопје, и ете, ја немате оваа привилегија за ваков надомест. 717.000 евра само за лани, кога практично и не работевте. Дали е тоа домакинско трошење на народните пари од страна на народните избраници? Парламентот е највисок дом на демократијата, тој е законодавен дом кој што носи закони и кој врши политичка контрола и надзор над владата, и се разбира дека во државата завзема едно исклучително битна позиција како парламент. И тоа генерално дигнитето на парламентот и на пратениците е на многу ниско ниво, затоа што тој не одлучува самостојно, не носи закони кои што се автентичен одраз на потребите на граѓаните. Да, имаме прилог посебно за тоа, за тоа, перцепцијата дека, на граѓаните. Дека има подредена улога на, под владата, или по-конкретно владачката партија, таа која што управува со парламентарното мнозинство. Често пати пак опозицијата не е присутна, бойкотира, што е специфика на сите балкански држави. Во Албанија гледаме што се случува, слична состојба имаше и во Србија, во Бугарија. Но за оно, ако се извршува на висок професионален начин пратеничката функција, мислам дека тоа што е определено како плата е тука некаде, дури е многу пониска од сите други држави на Балканот и пошироко. Значи, платата од некаде околу 1000 евро изнесува. Сега, споредено со просечната плата или пак минималната плата, таа изгледа висока плата. Имаме и таква споредба. 3,5 до 4,5 пати е повисока. Мора да водиме сметка дека се работи за законодавен дом. Најбитната институција во Република Македонија. Ние сме парламентарна држава. Значи, целокупната власт треба да биде во основа во парламентот. Затоа што реков ја бира владата, врши политичка контрола, надзор на работата. Така е уставно дефинирана улогата на парламентот, но во праксата сосема поинаку изгледа. Се разбира дека пратениците немат можности за некакво влијание да остваруваат некои други бенефиции освен платата. Тие што се од Скопје, евентуално, не знам, своевремено има можност да примат некои додатоци од дома до парламентот, но и тие сега можност се скратени. Значи, само одредени бенефиции за користење на приватно возило имат пратениците од внатрешноста. И тоа е сосема законски, согласно правилникот, но тука има еден друг круцелен проблем. Голем дел од нив се во Скопје, заедно со семејствата, престојат тука, а секојдневно преку таксисти или на друг начин добиваат сметки од фискална каса, од наплатните рампи, и тие прикажуваат дека одат за Струмица или не знам каде, за Вевчан или Кичево, а
во суштина се во Скопје. И тука е таа злоупотреба која што фрла дамка на сите пратеници и така се руши дигнитетот дека парламентот е расипнички. Не се сите се знае кои се од надвор, еве, лани кои да, не сите, некои патуваат, некои патуваат и сосема законските одредби ги користат тие работи. Не може да се откаже тој да патува, ако патува, му следува. Друго па, прашање... Добро, законот им дава право и на бесплатен превоз со автобус и железница. Друго прашање, дали не може тоа, ако предлагавме ние, да се организира превоз за неколку пратеници заедно? Или да се дадат станови на користени тука, да се изгради парламентарен, не знам, дом или хотел, каде што ќе престојуват? Затоа што претениците што се од внатрешноста немаат време да се подготвуваат. Ако секој ден патуваат по 6 саата, 3 натаму или не знам, зависи колку е далечен или 2 саата, пак се враќаат, постојано се во движење и се поставува прашање дали може тие да остваруваат функцијата пратеник, да ги читат законите со изострен вид, да се подготвуваат за расправа или пак само патуваат и како гласачка машинерија гласат без да се вклучат во темелна расправа на проекти кои што да, се иницировавме, ќе ги разговаравме сите тие аспекти, да. Иницировавме ние и неколку идеи и во самиот прилог од Рентакар до ова, меѓутоа прво генералните оценки. Госпоѓо Марковска, како ви се чини вам сега кога сте надвор од парламентот, а кога слушате за волкави суми, кои што се движат, еве, лани се помалку, највисоката е 16.000, бидејќи парламентот не работеше, меѓутоа полани, например, највисоката сума беше 25.000 евра. Па, гледано од аспект на граѓанин и на, еве, како човек кој што се бави со приватна дејност, бидејќи ја веќе 10 години се бавам со приватна дејност, тоа изгледа многу. Меѓутоа, мора да кажам дека тоа се наследени привилегии, кои што, еве, како што имаш и во вашиот прилог, очигледно се добродојдени, па никој не оди во прилог на тоа да не ги смени. По основ на платата не сметам дека е висока, бидејќи сепак тоа е една високо одговорна функција, се со цели да се спречи и корупција и било какво надворешно влијание, плата од 60.000 денари, мислам дека е толку од 60 до 80, не знам колку е председателот на собранието, сепак е коефициент од 3,5 во однос на просечниот просечната 3,5 плата. 3,5 е за пратеници, 3,7 е за председатели на комисии и подпредседатели на собрание и 4 е коефициент за председателот на собрание или ако еве го земеме ланскиот просек, значи основната плата е некаде околу во моментов би била, ако се земе ланскиот просек, платата годинава за пратениците би била 84.600 денари. Не е многу висока плата, пак реков тоа се можеме да го гледаме како наследена привилегија и добро е што вака е можеби со дебатни емисии можеме да превенираме нешто на тој план да се смени. Ја морам да кажам дека во времето дека јас бев пратеник 1994 година наплата на патни трошкови не знам ни дали воопшто постоела и тогаш бил истиот закон. Меѓутоа пратениците претежно на вистина дел од нив седниците беа до раните утрински часови па некои не ноќева директно си одеа. Имаше една идеја во вториот состав, морам да ја кажам некаде 98. Добро, во првиот состав да разграничиме, ба, не знам, ба, сега ќе ме поправите, ја имаше и таа можност за користење на тие општествени станови, потоа беше укината. Така е. Се користи општествени станови, после тоа се враќа и морам да кажам дека тоа не е ништо страшно, заради тоа што вие обавувате функција, не сте од Скопје и треба некаде да престојувате. Имаше една друга идеја во составот од 98-2002, дури морам да кажам дека јас бев иницијатор, не се сеќавам со колку пратеници, да се направи еден парламентарен дом, односно хотел, кој што ќе биде со вакви станови од некаде од 50 до 60 квадрати, во кој што пратеникот ќе може да си ја донесе и фамилијата. Меѓутоа тој на вистина да престојува таму и тоа веројатно чини помалку. Меѓутоа, такви пракси има и во други држави во светот, во кои што еден ден ќе им биде оставен за да може да се дружат со граѓаните од изборните места од каде што потекнуваат или да одат низ цела Македонија таму кај што има проблем, бидејќи сепак тие се во функција на граѓаните и го црпат суверенитетот од нив, а останатите 4 дена или толку колку што собранието заседава да бидат во Скопје и да тука практично и престојуваат. И така де факто подобро се обавува пратеничката функција од причина што
ако вие пријавувате дека патувате 6 сата, точно е тоа што вие сте го забележале како медиуми, еве се потврдува и во праксата дека најголем дел од нив имаат свои станови овде, им престојуваат и фамилиите, меѓутоа формално ги наплаќаат тие платни трошкови и тоа е висока ставка што сепак е невозможно да ја заработите во било која дејност. 25.000 евра се многу пари. Макрадули, кој е вашиот коментар? Вие исто не ги корисевте овие привилегии, меѓутоа имаше многу дебата и во ваше време, вклучително и за тоа имаше еден период кога скопските пратеници лути на своите колеги од натрешноста, кои своевремено, освен платата, добиваа дури и дневница за доаѓање на седница. Сега таа привилегија им е укината. Еден краток период и скопските пратеници ја добија таа дневница, меѓутоа после тоа беше укинато. Се чини дека ова констатација на почетокот на колегата Манасиев, политиката разединува, меѓутоа парите обединуваат, стои над овој проблем кој што го има со години. Па јас кога дојдов во парламент во 2001 година, тогаш ВМРО-ДПМН, кога не можеше да собери кворум, давае пари за гласање. Но тогаш со одлука на тогашниот координатор на пратеничката група и со изјави и со договор, ние тие пари не ги подигнувавме од благајната. Мислам дека сакаме во овој момент да изградиме еден парламент кој што ќе биде вистински контрол на владата и добро е да ги решиме сите аномалии кои постојат во работата. И мислам дека не сме ние кои што треба да бидеме инспектори па да знаеме кој ја злоупотребил или не со фискална сметка од патарина работата, туку да изнајдеме решение кое што ќе биде прикладно и прифатливо од сите граѓани. Бидејќи ова не важи само за пратениците, ние сме сведоци дека една пратеничка што е рекордер по сумите, која прејде во дикти, таа ги добива истите средства. Тоа значи е закон кој што важи за сите, да. За сите, не само за пратениците. Се разбира, постои тоа еден ривалитет или постои таа една дебата помеѓу пратениците кои што се од Скопје и надвор од Скопје, но мислам дека е потребно едно решение. Верувам дека новото парламентарно мнозинство ќе излезе со едно решение. Сосема пристојно е да живеете во Скопје, да речеме во изнаемен стан за кој што би добивале 300 евра, да кажеме, кој што или 250 евра, кој што се 3000 евра годишно, кој што се далеку под овие трошоци што се сега, а сосема пристојно да може да си ја вршите својата функција. При тоа, не мислам дека функцијата пратеник се врзува исклучиво за присуството во салата, односно во собранието. Пратеникот треба да биде присутен, затоа се изборивме во петок да биде слободен терминот во кој што тој ќе има работа во својата изборна единица, во своето место, но пропорционалниот модел е таков каде што се врзувате за партијата повеќе отколку за местото од каде што доаѓате и за проблемите од каде што практично треба да ги решавате. Со пропорционалниот модел имаме пратеници кои што немаат никаква допирна точка со изборната единица и местата каде што се избрани и гласани. За жал, јас сакам две поенти да кажам. За жал, секогаш се оценува парламентот од аспект на трошењето на парите. Мене ми е криво што не се оценува од аспект на квалитетот на работата и тоа не само од граѓаните, туку и од партискиот менеджмент и партискиот лидерство. За жал, попослушните влегуваат во една шема во која што повеќе се надградуваат, отколку да се бориме сите за квалитетно собрание, каде што поединците ќе можат да отворат и некои теми кои што не постојат или се табу тема. И вториот момент, ова е тој што сега се случува, не мислам дека случајно и Хан, и Могерини го посочуваат парламентот како институција која што и даваат едно значење, мислам дека таа прилика треба да се искористи. И таа прилика што сега се нуди за едно поквалитетно собрание со поголем дигнитет и со поголем кредибилитет, треба да се искористи и од овој аспект, со потези од парламентарното мнозинство дека се спремни тоа да го изменаџираат. Дали тоа ќе биде ова со некоја 300-400 евра надокнада, не знам, тоа е една сума која што се разбира, не сакам да лицитирам, но и со други
контроли кои што може да се направат, но не мислам дека сме ние тие кои што треба да ги бараме тие злоупотреби, туку тоа треба да се решава со преку институциите на системот. Господин Тријанов, спомнате дека има злоупотреби. Меѓутоа, зошто еве никогаш досега не се отвори дебата за сите овие алтернативи кои што ги спомнаа и вашите колеги, меѓутоа еве до кои што дојдовме и ние, на пример дека само со вкупната сума исплатена лани за ова за овие фамозни трошоци за користење на приватните возила би можеле да се купат 17 станови од 50 квадрати, односно да се обезбедат дури 68 вакви станови за 4 години по кои што потоа би ги користеле сите претендент. Значи имало расправа, имало дебата околу сите овие аспекти, вклучително и околу внатрешниот ред во парламентот, затоа што тоа е под контрола на МВР, на тајните служби, се знае кој пратеник каде се движи, кој гости ги примил, колку време се задржале целокупните простори се под видеоназор и тоа под контрола на полицијата, не е тоа внатрешно внатрешна контрола на парламентот, начинот на влегување и така натаму. Така да, вклучително и кујната која што е користат ресторанот е тој од владата. Значи, нема ништо самостојно парламентот, возниот парк го се користи од владата. Се е тоа подчинетост на парламентот под партијата на власт или владата. Е разговарано околу да се изгради хотел за пратениците, да, како што е во Германија и во некои други држави. Се разговарало по инаков начин на превоз да има. Меѓутоа, никогаш парламентарното мнозинство не прифаќало такви идеи да се разговара, затоа што голем дел од пратениците имат интерес да не се менуват работите. Тие пратеници што се од Скопје кои иницират, викат на вас е многу добро, вие сте тука, не патувате, имате повеќе време. Сето тоа беа образложение да не се менува ништо и затоа што треба системска промена. Законот и некој правилник кој што е донесен од влада, кој што важи за сите органи на управата и тој се користи. Вие знаете, едно време владата ги укина дневниците за патување, не знам каква рационализација. По суштина што е? Ова тема секогаш е иницира наметно владата или министрите. За да го сврдат мнението од злоупотребата, од силата власт што имат министрите, премиерот, тие постојано тврдат дека претениците не работат ништо, дека тие се само тука за да гласат, дека немаат никаква одговорност. Значи, и имат влијание во медиумите, морам да признам, сега не се однесува за ова ваша вечева иницијатива, зборам во минатиот период, постојано спинуваат дека сите злоупотреби се во парламентот, а не во владата. Ова е дел од еден наш обид да се сменат работите во Собранието. Напротив, ова ќе биде едно од прашањата во анкетите кои што редовно ги поставуваме за да го слушнеме и директно и стават на граѓаните. Иако има многу проекти, НДА и други од Швајцарија имало бројни проекти, не знам, од Англија и така натаму, голем број на институти сакале да помогнат за разрешување на некои системски прашања сврзани со ефикасноста, со дигнитетот, со правата улога што треба да има парламентот, вклучително и надоместокот на пратениците. Пратеничката функција професионална се обава. Пратениците не можат да се бават со никаква друга дејност. Освен платата, тие немат никакви други приходи. За разлика од другите, да речеме, директори јавни предпријатија, градоначалници, министри, пример, имат огромни можности за да живеат многу подобро споредено со пратениците. Значи, бенефициите, привилегиите што ги имат сите други се десетократно повисоки во однос на пратениците. Но пратениците се виновни за тоа што не настапуваат на начин како што тоа треба да се прави. Кога ќе дојде предлог на закон, ако не е добар, тие да ги застапуваат интересите на граѓаните, а не да гласат, да вратат еден закон назад. Ја само ви посочам еден пример. Се работеше, не знам, господин Макрадули, дали беше тука тогаш, во мислам беше, кога се договоривме само една ставка во буџета да ја промениме за потребите на компјутеризација на парламентот. Нека до околу 200.000 евра. Изгласавме амандман. Министерот за финанси Трајко Славевски ја напушти седницата и отишол на седница на влада практично
да бара да го повлече буџетот или да се повлече од функцијата. Значи, видите сега суетата каква е на министрите, ако еден амандман само помине, кој што тие не го подржуваат, веќе тоа е скандал за владата, за министрот. Тоа значи дека досега парламентот си носи одговорност за тоа што не го подигна дигнитетот. Никош не поставува точка на неверет кој што нема да биде подржано од премиера. Тој прашање за сите, вие велите дека вообичаено владата го наметнува, меѓутоа има една друга дилема, ги спомнавте странските донации. Дел од тие странските донации се користат за отварање на така наречени народни канцелари. Од друга страна, ние според домашните закони, локалната самоуправа е должна да им обезбеди простори на пратениците за среќавање. Тоа е проблем, бидејќи тоа се во е констатирано во извештајите на државниот ревизор дека тука има едно недомакинско и нерационално работење и во однос на користењето на донациите и во однос на она што се ревизијата покажи на трошењето на парите кои што се наменети за потребите на парламентот. И тука има одредени забелешки. Тоа е затоа што во парламентот си постои служба, генерален секретар, кој што треба да води сметка за трошењето на средствата наменети за парламент. Кај нас обратно, председателот на парламент за се одлучува за прием, тој формално генералниот секретар или не знам тамо некои други во службите, но во суштина председателот, бидејќи тој партиска личност од партијата на власт, тој одлучува за се, за прием, за унапредување, за прераспоредување. Генералниот секретар е само тој што формално, правно ги извршува сите одлуки на председател на парламентот. Законодавниот домет е проблем, тој што треба да биде пример, тој што ги диктира играта. Повелете, Макредо. Благодарам. Само една мала интервенција. Значи, бидејќи согласно Законот за локална самоуправа, грачалниците треба да ја обезбедат канцелари, но тие од политички причини, за жал, не обезбедуваја. И тогаш се почна да се бара решение како да дојдеме до почне активности како да дојдеме решение пратениците да имаат канцеларија во која што може граѓаните да доаѓаат. И затоа дојде помошта од швајцарскиот од Швајцарија и за развој агенција. Затоа кај нас за жал робуваме на тие тесно партиски односи, не можеме парламентот на вистина да го заживееме онака како што треба, да биде од интерес на граѓаните, а не да биде маша во партиите. Само една реченица. Се промени таа состојба, секој пратеник добива асистент за контакт со граѓаните, асистентот ги организира средби со граѓани, затоа што се покажа тоа не баш ефикасно. Пратеник од една изборна единица зафаќа голема подрача. Ако отворите една канцеларија во едно место, тогаш не можете да комуницирате со други. Но има форми, затоа што тоа го поддржуваат финансиски, преку асистентот да се организира средби со граѓаните во различни места со добра организација. Речеме, јас имам искуство во таа работа дека тоа функционира. Тоа дека сте пратеник, ако имате логистика, подршка, тоа функционира. Додека траја донациите, имаше и асистент. Не го продолжи финансирањето. Кога престана донациите, ги снема и асистентите, а гледаме дека милиони евра одат на нешто што може многу порационално да се реши. Видете, оваа држава има пари. Таман работа, собранието го носи буџетот и не може да изглеза буџет за собствени потреби. Се зависи од луѓето кои се пратеници. Кај нас по дефолт, по принципот на тоа го протежира пропорционалниот систем. Второ се прави и негативна и партиска селекција и воопшто друг тип на селекција. Така да не доаѓаат подобните луѓе кои што имаат личен кредибилитет, кои што имаат одважност да на некои работи со кои што не се согласуваат со извршната власт кажат не, тоа може да тука, меѓутоа нава му одлучувам јас како пратеник, односно мојата пратеничка група, односно сите пратеници заедно. Ние години поред, откако ќе ги согледате составите од 90-та година па наваму, без оглед на тоа што Македонија е дефинирана како парламентарна демократија, составот на собранието е се повеќе и повеќе зависен од владата. И наместо владата да биде контролирана од страна на собранието, се случува обратен процес. Ние можеме да избереме многу квалитетни кадри, меѓутоа тие квалитетни кадри се
крият за тоа црвено-зелено копче и доколку се опозиција стискаат само црвено, а доколку се власт стискаат само зелено. Така да совршено е се едно кој ќе биде избран. Во државата, посебно во собранието, се потребни коренити промени не само од тоа колку ќе има буџет собранието, туку да се промени пред се законот за избори, законот за избори во кој што ќе се оневозможи да имаме една веќе утабанета стаза во кој што согласно сегашниот закон за територијална поделба, односно 6 изборни единици, веќе партиите си знаат во која улица кој за кого глас. Точно. И се оди кај они од спротивната страна за да може да се избере нивниот кандидат. Се бираат кандидати кои што повеќе или помалку се поблиску за народот, меѓутоа откако ќе бидат изберени, тие веќе комплетно ја губат нишката со народот. Доколку се смени законот и доколку имаме една изборна единица, тогаш поинаку или пак се направи систем во кој што имаме половина пропорционални и по пропорционалниот модел избрани, а половина по мнозинскиот. Тогаш имаме и лидерски капацитет да многу нешта се сменат во државата. Заради тоа што вие не одговарате само пред органите на партијата. Вие одговарате лично и конкретно пред оние што го заокружиле вашето име. Имаме тука еден уште еден едно видување, прилог, анализа на колегата Огнен Чанчаревич околу тоа што размислуваат пратениците од актуелниот состав кои што се уште не почнале со работа за околу овие контроверзни суми кои што се трошат од собранинскиот буџет, но и каква е перцепцијата на граѓаните за работата на парламентот. Топ тема на ваша страна ги праша политичките партии. Дали би прифатиле да се смени начинот на кој што се пресметуваат патните трошоци за користење на приватно возило во службени цели? Ставка на која се одлеваат огромни суми народни пари и нешто што со години наназад го бараат државните ревизори. Одговорот ВМРО ДПМН е, побаравме од пратеникот Илија Димовски, но тој не одговори на нашите пораки и повици. Од сега само велат дека веќе имаат подготвени законски измени за да се намалат трошоците. Пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз во овој период, додека не функционира собранието, веќе има изготвено законски решенија за намалување токму на овој тип на трошоци, имајќи ги во предвид и програмските определби на Социјалдемократскиот сојуз со кои што излеговме пред овие избори. Меѓу другото, например, и министрите избрани од страна на СДСМ, кои што се надвор од безбедносниот протокол, за патување на работа и назад од дома нема да користат службено возило и шофер. Пратеникот од ДУИ Тала Џафери ни одговори дека во моментов има многу поважни прашања од нашето. За него, приоритет е да се конституира собранието. Став на беса побаравме од Африм Гаши. Јас и пратеничката група во која припаѓам сме целосно ориентирани и внимателни како ќе се троши секој денар на граѓаните. Затоа и во однос на патните трошоци за пратениците, мислиме дека треба да се изнајде рационален начин на исплата на истите, со што нема да се оштетат пратениците, но пред се нема да се одлеваат премногу средства од буџетот. Поголемиот дел од минатата година, собранието не функционираше, беше распуштено или на одмор. Ефективно работеше од јануари до јуни. И за тој период, 88 пратеници, кои не се од Скопје, добија 42,9 милиони денари или 717.000 евра за тоа што на работа доаѓале со приватните автомобили. Пратениците од новиот состав, освен дилемата, дали ќе сменат нешто во досегашното трошење, се соочуваат и со лошата перцепција кај граѓаните за нивната работа. Според последната анкета на Институтот за демократија, Societas Civilis, перцепцијата на граѓаните е дека извршната власт има поголема контрола врз собранието, наместо обратно, како што е редот и законот. Грижата за граѓаните на народните избраници завршува во моментот кога ќе стапнат во собранието. Над две третини од испитаните граѓани сметаат дека пратениците во собранието секогаш ги застапуваат интересите на нивните партии и своите лични интереси. Односот меѓу граѓаните и нивните представници во собранието најдобро го одсликува и фактот што 40% од граѓаните не ги знаат имињата на пратениците од нивниот регион, а речиси половина одговориле дека пратеникот никогаш не бил достапен за средби со нив. Тоа беше прилогот на колегата Огнен Чанчаревич. Значи, постои расположение кај делот партиите за промени во овој дел. Она што е специфично се податоците од последната анкета. Перцепцијата која што ја имаат граѓаните се чини сосема точна. Односно, ако по овие бројки од таа анкета се крокира некаков профил на пратеник, тоа би било
човек кој што влегува во собранието, зема плата, слепо ги слуша партиските лидери и главна задача му е да притиска црвено или зелено копче во зависност од тоа што е одлучено на координација. Макрадули? Па добро, перцепцијата може би е таква, можам да се сложам, но не целосно. Има пратеници, јас постојано се борам за тоа. Не мислам дека сите пратеници се исти и дека сите пратеници професионално, како што законот, се извршуваат својата задача. За жал, негативните примери доминираат и тие ги фрлат во сенка и другите пратеници, а и парламентот воопшто. И треба да се направи на разлика помеѓу пратениците од власти, од опозицијата. Тоа е лесно се проверува и по активитетот, и по предложените законски решенија, и по дебатите. Од една страна од пратениците до сегашната опозиција и они од власта кои што само молчаливо ќе прекјутат целиот ден и само ќе притиснат копчето против без една вистинска дебата. Многу нови алатки има во меѓувреме така што прецизно се брои дека има пратеници кои што воопшто не присуствувале, дека 15 пратеници меѓу кои двајца лидери на партија воопшто не им сметало да бидат, за жал тоа не им сметало на партиските лидери тие пак да бидат пратеници. Затоа реков да го, за жал нема перцепција кај граѓаните за квалитетот и придонесот на пратениците, туку парите, како секојаш во една сиромашна земја, се подоминантни, така се оценува работата. На тие двајца лидери не им сметало бидејќи самите си се поставиле, мислам, тоа без никакво присуство. За жал, премногу се влеговне во една конфронтација во парламентот, за разлика од страна, тоа го кажувам, во клубот на пратеници се преговара, но за жал конфронтацијата остана во парламентот и тоа придонесува плюс во очите на граѓаните дека таму само се караме нешто, се правиме или се карат пратениците и не се носат некои бенефити за граѓаните. Мислам дека треба да се прекршат пратениците и од власт и од опозицијата да се обединат околу некои локални теми. Мислам, не можам да замислам, ја се го пратам уште парламентот. Например, ја пратев дебатата и тоа го кажувам секаде за амандманот за ѓубрето во Тетово. Не може да не најдат заеднички јазики да го прифатат и власти и опозицијата да го изгласат тој амандман, бидејќи тоа е проблем на сите граѓани. Или да, заштитата на Охридското езеро. И многу се интересни овие бројки и податоци околу тоа колку се гледаат личните или партиските интереси наместо интересите на граѓаните, но мораме на кратка пауза за реклама. Топ тема на ваша страна вечерва со поранешните пратеници Гюлистана Марковска, Јани Макрадули и Павле Трајанов. Работниот наслов на емисијата беше како со возење собствен автомобил да се заработи годишно и до 25.000 евра, а при тоа да ви биде платени бензинот и сите трошоци. Меѓутоа, начнавме и многу прашања околу функционирањето на парламентот. Сепак, денешнава емисија предизвика многу ваши реакции и коментари, кои што ни ги пренесува Тамара Грчаровска. Јад евро основна плата плюс на доместок за патни трошоци, службени патувања, учество во комисии месецот завршува и со повеќе од 1500 евра приходи. Ова не се суми од плати на доместоци на директори од бизнис секторот, лекари во приватни болници, туку месечните примења на народните пратеници во Македонија, каде просечната плата изнесува околу 370 евра, а минималната плата е 150 евра. Топ тема на ваша страна на социјалните мрежи го постави прашањето дали се согласувате пратениците да добиваат 3,5 до 4 плати по голема плата од просечниот македонец и еве какви одговори добивме. Апсолутно не, многу е и тоа и не ја заслужуваат. Многу е и таа што ја земаат сега се дел од кратките недвосмислени ставови за платите на пратениците. Имаше аргументирани како на Александар Поповски според кого од пратениците почнува и завршува корупцијата и тука веднаш на почетокот треба да се сменат законите за платите и бенефиците.
бенефициите, како и правото на исплата на трошоци. Тој додава дека пратеникот е најважна карика во политичката функција и поради тоа тој мора да биде пример за професионален политичар. Сашо Мержановски пак смета дека се потребни некои корекции на платите на пратениците, иако вели тој, пратеничката работа воопшто не е едноставна. Побаравме и став од граѓаните за тоа дали треба да се смени исплатата на 1000 евра за патни трошоци. Коментарот на Сашо Пацевски нова беше дека ништо повеќе од просечна плата и патни трошоци за одење со автобус, а посебно е небулоза до животна пензија од 1000 евра за председателот. Антонио Антонио напиша да за платата на пратениците, но не за патните трошоци. Патните трошоци треба да се намалат или да се укинат. Сузана Мицева пак смета дека ако е платата многу поблиску до реалната, може нема оваа функција да биде предизвик за многумина кои очигледно не се ниту заинтересирани, ниту кадарни да бидат вистински народни пратеници. Предлогот на назив Рамадан е краток и јасен. Предлагам 10.000 евра плата за пратениците, но да се работи во корист на граѓаните и да не крадат. Твитерџијата аналитичарот е на став дека со тоа што пратениците добиваат поголема плата, повеќе необразовани пратеници добиваме кои се таму поради плата. За разлика од него, твитерџијата Тракинарди смета дека пратениците имаат мала плата и оти треба да земаат 10 пати повисоки плати од просечната, без екстра паушали од 3.500-4.000 евра, но и да бидат отчетни. Никнејмот Васка Праска пак е состав. Големи плати за стручност, одговорност и отчетност, тоа многу помалку ќе чини државата од корупцијата. Добивме и вакви одговори. Праша ја Бонева, дури и она еднаш рече дека требало да се смени начинот на пресметка на трошоците, напиша Маја Јовановска. Виле Караджовска бара на пратениците да им се дадат слободни за воградски, а Сашо Кокаланов пак иронично констатира, треба да се зголеми, овој народ сака кога го крадат. Кенан Ориент Полок преку нас постави прашање до пратениците, дали би прифатиле за 200 евра да работат, а Давид Павловски пак смета дека не треба воопшто да земаат плата по теркот на светските менаџери и констатира дека нели таа работа е за општо добро. Пратеничките плати и бенефиции не еднаш веа во фокусот на вниманието на јавноста, особено кога самите се изгласаа предвремена пензија, одлука што мјуки на Уставниот суд, но затоа добија таблет компјутери кои чинеа по 650 евра, курсеви за јазици и символични цени на менито во Собранискиот ресторан. Многу реакции ги има уште и во текот на оваа емисија, повеќето во негативен контекст. Дали е тоа во дослуг со она што го имаме како општа перцепција е од веќе некои истражувања? Ние допрва ќе чекаме да се состави овој парламентарен состав па да го тестираме пред јавноста преку нашите анкети. Меѓутоа, последната на Институтот за демократија Societas Civilis вели дека над две третини од испитаните граѓани сметаат дека пратениците во собранието секогаш ги застапуваат интересите на нивните политички партии и своите лични интереси. Дека над 56% дека собранието е целосно или делумно затворено за учество на јавноста, а над 40% дека воопшто не ги прифаќа забелешките на граѓанскиот сектор или на јавност. Се надевам дека оваа емисија нема да ги уплаши новите пратеници, бидејќи целта ни е да превенираме и да излечиме некои стари проблеми, бидејќи спеја дека им циркаме во джоповите, а они уште не се конституирале. Се разбира дека... Си земат е, иако не се конституирани, па не се втор месец веќе... Па не се веќе ги изгуби работните места таму од каде што потекнуваат, освен нови што сега се и министри и пратеници. Не знам тоа како е решено и дали нивните подписи се валидни, барем во периодот, додека потпишуваат указите. Тука имаме чудна правна констатација, која што ни три емисии не, не може да ја решат. Да меѓутоа, што сакам да кажем? Јас сметам дека треба да ги охрабриме пратениците, без оглед што поголем дел од нив си од предходниот состав, има и нови, дека сепак изворот на моќ потекнува од пратеникот и треба да заврши таму. Дека тоа какви ќе бидат, дали ќе бидат во колективната меморија запаметени како луѓе кои што само притискале копчиња или луѓе кои што биле самосвесни, кои што ги бранеле интересите на граѓаните со кои што се среќавале и ги пренесувале нивните ставови, зависи исклучиво од нив. Заради тоа што ја имаат шанса да бидат во вистинска смисла на зборот народни пратеници, а не пратеници кои што само ги почитуваат своите партии. Во оној момент кога ќе бидат верифицирани нивните пратенички мандати, тие веќе престануваат
условно да бидат луѓе кои што ја представуваат партијата. Јас ќе ви кажам за едно лично искуство од 90-та година, бев избрана во изборна единица која што беше со многу мешавици остави, во кој што имаше добар дел на албанско население. Ме поканија на средба, зборувам за средба пред 25 години, ме поканија на средба во која што еве јас да кажам млада и наивна, реков па вие не сте моите моето бирачко тело, што и де факто беше, бидејќи тие има представник албанец кој што не помина. Рекоа, извинете, меѓутоа вие веќе ја представувате оваа изборна единица и бидејќи сте единствен изборен пратеник од Камланово, вие мора да ги застапувате и нашите ставови. И морам да ви кажам дека ме освестија, заради тоа што де факто е така. Тие не го представуваат само народот кој што гласал за нив, туку и оние кои што не гласале, односно оние кои што живеат во нивната изборна единица. И да говориме за мнозински систем, каде што одговорноста е директно кон гласачкото тело, сега е одговорноста пред партијата и партиските органи. Меѓутоа, тоа не ги спречува повторно да имаат издвоени ставови. Се зависи од нив и зависи дали ќе бидат истите етикетирани како послушници или како луѓе кои што навистина професионално си ја вршат својата работа. Дел од нив имаат можност да бидат и во делегациите, еве, во Совет на Европа сум била, кај што буквално пратеници може да застапуваат од различни, стојат, си формираат лоби група, лозарска лоби група. Тие се од различни парламентарни групи, меѓутоа тоа не ги спречува да таа лоби група поистоветува еден интерес, го одбрани во амандманска форма и веќе го смени текстот на резолуцијата која што треба да се донесе. Тука би зборувала и за квотите. Тука има многу такви примери низ Европа, каде што едноставно мнозинството во парламентот соборува премиери, па се бира нов премиер од истата партија, меѓутоа за тоа е потребна една внатрепартиска демократија. Не предходното во паузата констатиравме дека нашево собрание има дури една архитектонска мана, нели? Така е. Меѓутоа треба да ги охрабриме луѓето. Треба да знаат дека се почнува и завршува кај пратениците. Заради тоа што ние сме по устав дефинирана парламентарна демократија. Во моментот ние имаме исто така законско решение кое што вели дека секоја трета жена треба да биде жена, практично предложена за избор во собранијскиот состав. И можеме да кажеме дека како собраније спаѓаме дури во демократските земји во кои што составот на жените е на завидно ниво. Меѓутоа еве како граѓанин ја следам работата на собранието. Јас не видов ниту во еден состав да заживее едно лоби во кое што, например, законот за семејство кој што ги тангира сите жени ќе биде разгледуван поинако од партиските ставови во кои што произлегуваат противничките, туку ќе биде еден став на женското лоби на собрание. Тоа е веќе имање или на сенс. Закон за абортус. И законот за абортус, да биде, апсолутно. Да биде врвот на таа трагедија за мене, дури ни клубот на парламентарки не го осуди, не осуди полициската интервенција врз пратеничка која беше бремена. Не успеа да соберат сила и са, и тогаш веќе го губи кредибилитетот да постои како форма. Мислам дека и целта на емисија е така, ја сфаќам да ги мотивираме сегашните пратеници, но мислам дека после граѓанските протести и тоа од шарената револуција, после препораките на Приве, мислам дека веќе и просторот е стеснат да не може собранието да се отвори. Напротив, мислам дека собранието сега ќе биде приморано, повеќе да биде со граѓаните, повеќе иницијативи од граѓаните да бидат прифатени. Има во овој момент неколку иницијативи што чекаат, кои што се одвиваат под покровителство на вестминистер, каде што се чека заживувањето на собранието, иако моето толкување, иако веќе нема резон да се толкуваат ни деловникот, ни устав, сме во некоја шизов, не знам, некоја фаза која што веројатно лекари треба да ја решат сега. Согласно членот 10 собранието е да се конституира е потребно мнозинството пратеници што се избрани да бидат присутни, тоа е беа присутни, веќе верификување мандатот ниве. Значи граѓаните тропаат со своите проблеми на вратата на собранието и тоа треба, ако сакаме вистински сите да придонесеме да се издигне во една кредибилна институција или и онака и по препораките на Приве, таа мора да биде доминантна во овој момент
не само на преговорите, туку и временски, ако сакате, и да заживее онака како што сакаме сите. Тоа малку изгледа абстрактно и затоа ние се обидуваме притисокот да биде низ бројки, бидејќи јавноста така најмногу чувствува. Па еве, колегите од Скуп, например, за годиниве наназад, рачунајќи ги вкупните трошоци кои што ги прави парламентот, пресметале дека 11.913 денари е просечен трошок што го прави еден пратеник дневно, или ако се преброи според донесени закони, предложени закони или дискусии, пресметките се многу интересни. Едно притискање копче чини 23 евра, една дискусија 400 евра, а еден ден присуство 195 евра. Меѓутоа, тоа се бројки кои што веројатно повеќе квантитет. За квалитетот се сосема друго прашање. Извинете само, извинете господине, во еден ден, нели ви мора да помене, донесе 176 закони се. Веројатно тоа не е за пофалба. Така? Екстра продукција. Да. Значи, ова е перцепција за парламентот. За лошата перцепција има вина кај парламентот во целина, посебно председателот, подпредседателите, бидејќи тие не работат на подигнување на дигнитетот, кредибилитетот на парламентот. Ако направиме споредба, бидејќи су били министри и пратеник, знам што значи. Мог тај кај министрите да направите вие една истражувана анкета или асоцијацијата која правила истражување, колку троши да е министр? Че министр, асистенти коло него, шеф на кабинет, возачи, обезбедување, репрезентација, трошоци, не знам за се што не се трошат парите. Значи, 3,5 милиарди трошат министрите, владата троши на еден друг. Парламентот троши, споредено со тоа што троши парламентот, значи е таа незначителна сума. Сакам да укажам... А борете меѓутоа, парламентот е тој кој што ја има контролната функција на владата. Парламентот беше тој кој што... Парламентот се извинува. Парламентот беше тој кој што се откажа од разгледувањето на ревизорските извештаи, па сега тие, ако не ги погледне јавното обвинителство, фаќаат само прашина. Во парламентот секогаш имало одлични пратеници кои што добро се подготвени. Не, тоа не го спорам. Зборам за генерални одлуки кои што ја намалуваат контролната функција. Имало дискусии и од парламентарно мнозинство пратеници. Јас, може би, 90% од моите дискусии биле против законските решения кои што биле во парламентот. Значи, имало и такви дискусии, но по-критички секогаш ги гледале законските проекти и пратениците од опозицијата. Имало изворедно добри пратеници кои што настапували и предлагале. Но ние зборуваме за тотална, целосна подчинетост на парламентот, на парламентарно мнозинство, на подпартијата на власт. Тие диктират. Координаторот на пратеничката група или на пратеничките групи добиват насоки. Во која насока да ја движат, во кој прави с дискусијата и тие морат на крај да гласат сите. Проблем е ако пратеникот од парламентарно мнозинство не е присутен, не дай Боже ако не гласа. Тогаш тој подлеже на критика, ќе го критикуват и ќе му се закануват дека, не знам, ќе биде активирана неговата оставка, не знам, дека нема да биде следниот пат пратеник. Значи, моќта не е во парламентот. Добро е, како што е во цел свет, во повеќето развиени држави, парламентот да е самостоен, да носи одлуки, да може да направи надзор, контрола над работата, над владата, да смени министер. Тоа кај нас не се случило. Но, пошто ја проучувам парламентарна демократија, не е поразлично и во другите држави. И секаде, дури во Европскиот парламент, има групирање на народни партии, на социјалдемократски партии, не знам, либерални. Добре, но тие... секаде се ова актуелни прашања, секаде, како, например, немаме така, много време, сакаме актуелни заслучувања да ги прокоментираме. Вие сте најтази излезен од парламентот. Што е навистина оправдано отсутство? И неоправдано отсутство се обидува по сите закони да најдам, нема дефиниција. Ако се најави пратеникот дека следната седница нема да биде присутен, тоа е оправдано отсутство. Никој не прашува каде ќе биде што. Само да се најави дека и ќе го прочитам. Значи, доволно е СМС порака на спикерот, јас денес ќе сум на секретарката која што е на пратеникот или на пратеничка група, дека во понеделник нема да биде присутен, тоа е оправдано отсутство. Не се вара никакво друго образложување или документација дека некој е на боледување или не знам,
на пат. Не се административни работници. И натаму пристигнуваат многу прашања за тоа што се им следува на пратениците и како се пресметува нивната плата. Еве уште еднаш ќе повтор. Платата на пратениците се пресметува според утврдени коефициенти, значи лесно може секој дома тоа да го направи. Односно 3,5 е коефициентот доколку сте обичен пратеник, односно не сте така е, господин Трајанов, не сте председател на комисија или координатор на пратеничка група. И кафето си го плаќате 20 денара. 3,7 добиваат оние координатори на пратенички групи и председатели на собраниски комисии. 4 е коефициентот за подпредседателите на собранието и 4,5 е коефициентот за председателот на собранието. Сето тоа се множи со просечната плата исплатена лани во Република Македонија. Плюс 0,5 од стажот. Плюс 0,5 од стажот. Ова е малко комплицирано, не мора да го рачунате. Оние што реагираат на Твитер и кои што велат дека добиваат и други бенефиции, дневница за службено патување, дневница за присуство на седница, тие трошоци постојат во законот за пратеници, меѓутоа со праксата во последните месеци не се исплаќа. Нити за работа во комисија нема на посебно. Го нема додатокот кој што го имаше порано. Сепака пред да преминеме на коментар на актуелните случувања во парламентот и една споредба. Колку е македонската плата на пратеникот споредена со просечната плата во Македонија и како е тоа во земјите од регионот и во Европа. Нашата пресметка покажа дека македонските парламентарци заработуваат 3,5 до 4,5 пати поголема плата од просечниот македонец. Со просечна плата од околу 80.000 денари, македонските пратеници немаат проблеми да ги плаќаат сметките за струја, грејење или вода. Немаат ниту мака со извршители. Пратениците земаат од 3,5 до 4,5 пати поголема плата од просечната. Невисоката е на спикерот. Им следуваат и многу додатоци на платата, како дневница за службено патување, трошоци за присуство на седници, трошоци за ноќевање, за користење собствен автомобил и отпремнина при заминување во пензија. Од друга страна, со просечна плата од нешто повеќе од 23.000 денари, македонските граѓани би требало да работат дури 4 години за да заработат исто колку и пратениците во една година. Оние пак од текстилната индустрија, кои земаат по 12.000 денари, би требало да работат дури 8 години за да се изедначат со народните избраници. Според истражувањето на Евростат, во просек во ЕУ пратениците заработуваат околу 2,5 просечни плати. Просечната годишна плата во Унијата е 25.000 евра, додека просечната пратеничка е 61.000 евра. Неголема разлика меѓу просечната и пратеничката има во Италија, каде пратениците имаат повеќе од 5 пати поголеми примања. Веднаш за Италија по коефициентот, но далеку под примањата се Литванија и Естонија, каде пратениците добиваат 4 пати поголеми плати од просечните. Да си пратеник, барем финансиски, нема голема разлика во Малта и Шпанија, каде пратениците имаат коефициент од 1,2 од просечната плата. Во Луксембург, Кипар, Данска и Финска, платите на пратениците не се ниту двојно поголеми од просечната годишна заработка. Гледано по сумата која се заработува, има огромна разлика помеѓу старите и новите членки на Унијата, односно помеѓу истокот и западот. Покрај италијанските пратеници, над 100.000 евра годишни примања имаат и пратениците во Австрија, Холандија, Британија и Германија. Најниски плати имаат пратениците во Бугарија, Хрватска, Чешка, Романија и Словачка. Влегуваме во завршница на вечерашната топ тема на ваша страна, а ја посветуваме на актуелните случувања со се уште не конституираното до крај собрание. Господин Трајанов, нова изјава од председателот Иванов денеска дека не се создадени според него услови, иако му беа дадени подписите, имаше предлог владина платформа од страна на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Кому му одговара и онатаму оваа лимбо ситуација и продлабочување на сега веќе институционалната криза, бидејќи освен Иванов, друг легитимен орган нема. Да. Ниту председател на собрание, ниту премиер. Парламентот не функционира, роковите за распишување на локални избори поминаа, владата е техничка или воставка. Председател на државата го крши Уставот на Република Македонија, затоа што тој согласно член 90 од Уставот е должен да го даде мандатот, да го додели мандатот на партијата или партиите што имат мнозинство.
СДСМ со неколку други политички партии има мнозинство, 67 пратеници. Президентот мора да го даде. Тој го крши уставот, ја злоупотребува неговата позиција, положба и прави тешки кривични дела. Дополнително, тој усложнува состојбата во државата, значи ја дестабилизира целосно, затоа што во образложението потикнува национална нетрпеливост, поетничка, верска и по други разлики. Потикнува незадоволство или чувство на несигурност кај граѓаните, потикнува на немери, на протести, на демонстрација. Што очекувате, немаме многу време, бидејќи во меѓувреме има многу информации, да има информации дека председателот Иванов му предстојат две долги патувања на самит во Азербејџан, па оттаму во Австралија. Очекувам за 2-3 дена да се доконституира парламентот, да се избере комисија за избор и именувања, да се избере представа на парламентот, да се изберат сите комисии и тогаш председател на парламентот да достави информација до председател на државата дека функционира во парламентот парламентарно мнозинство и да му укаже дека треба да го даде мандатот на партиите, односно партиите што ќе го изберат мандаторот. Сега е Зоран Заев мандатор, да. Потенцијален мандатор. Ако тоа не го направи, сега може би тоа не е добро така да функционира. Предпоставка дека тој ќе заменува Австралија 10 дена, не сака и на тоа да го даде, затоа што тој не може да одлучи самостојно. Треба да го консултира Никола Груевски, раководството на Австралија, не е Црна Гора со авионче да се носат укази за потпишување. Тогаш има една хипотетична ситуација, председател на парламентот да го заменува и тој да му го даде мандатот, да го додели мандатот, бидејќи го заменува председателот во сите негови надлежности, да го додели мандатот на... Ма тука ќе дојдеме до една правна дилема, дали ја спречен или во отсутство. Зборувам дека тоа нема да се случи хипотетички, како што сите го кршат уставот, затоа е најдобро. Најдобро, Ѓорги Иванов да го додели мандатот на Зоран Заев и да ги надмине сите кризи. Значи, Република Македонија, унитариот карактер не е загрозен, не постои заговор за разнебитување на државата од странство. Натаму нема идеја за поделба на државата, за не знам, загрозување на идентитетот на македонците. Сето тоа са подготвени сценарија или специјална војна се води се со цел да не се формира нова влада. Целата работа е да се продолжи мандатот на нова влада и таа да биде организатор на следни локални евентуално парламентарни избори. Мислам дека само немаме многу време, само 20 секунди. Што помисливте денеска кога ја слушнавте веста дека Јово Вангеловски се враќа на чело на врховницата? Па тоа е кадар на ВМРО-ДПМН. Како што и подготовка веде... за колективна одбрана или напад на СЈО? Што е? Затоа, ние како партија Демократски сојуз и сите други партии кои што беа во опозиција од изборите, ние се залагаме да се преиспита работата на секој судија. Значи, генерален реизбор на сите судии и на сите обвинители. Тоа е неминуно ако сакаме да профункционира правната држава во Република Македонија. Се разбере дека треба коренити промени во многу области, но судскиот систем прв е на листата за промени. Макрадули, па Маркос каза... Со една мала дигресија дека пратениците се исто легитимно избрани. Јас постојано тоа го напоменувам, дека не е само председателот на државата во овој момент легитимен. Напротив, има 120 легитимно избрани пратеници. Со верифициран мандат. Со верифициран мандат, со полн капацитет, так. Со права и обврски. Јас припаѓам на онаа група што не мисли дека Ѓорги Иванов ја носи ова одлука. Ова одлука се знае, носи Никола Груевски. Прошлиот пат, минатиот пат Иванов ја прочита, овај пат тоа што му го дадо е само го препрати по мејл. Клучот е, и ова што го кажавте со изборот на Јова Вангеловски, како да се одбрани од СЕО во МРО-ДПМН. Со овие протести сакат да го купат времето ако може да заврши рокот кога СЕО иницира постапки, и ако може да направат еден одбранен механизам внатре, она што се обидоа да го направат со судиите кои што треба да ги оневозможат претресите, одедувањето на притворите, но што не им помогна, клучот е само во тоа. Инаку Иванов само го потврди, она што го зборуваме 10 години како опозиција,
тоа дека ВМРО ДПМНЕ не сака да ја види Македонија во Европа и во НАТО и на јасните подадени раце и од Европа и на НАТО за укажување на демократските стандарди кои што постојат, тие се оглушуваат. Доколку навистина замине, како што пишува и во агендата и во Азербејджан и во Австралија, тој е еден кукавички чин, тој не е, државнички чин, ќе остави земјата во уште подлабока криза. И оно што го зборувам јас и денес го пишував, дека секој нападнат новинар е нападнат со раката на Ѓорги Иванов. Чаре? Чаре, јас имам лично мислење дека пратениците треба да изберат председател на собрание, тие се реков легитимно избрани. Тоа собрание треба да ја падне актуелнава техничка влада. Во рокот 3 дена се закажува таа седница. Се известува председател на собрание и оно што тој мора да го направи, тој е должен тогаш да го даде... На државата се известува. Да, председател на државата и тој мора да го даде мандатот. Тука веќе нема калкулација на што и досега требаше да го направи, веќе е должен. Тогаш му се стеснува уште малку просторот. Не лета владинот авион до Австралија, ќе тешко ќе оди таа процедура. Марковска, за крај, пред завршниот коментар, должиме објаснување на гледачите, имам забелешка за таа архитектонска мана во собранието, а тоа е фактот што е единствениот парламент по собраниски систем, каде што владата е во редот на пратениците, а не е свртена спроти нив, да, што асоцира и символички на отчетност и, значи, работиве се на опаку поставени. Точно така како што функционираат сите на едно место, бидејќи се почнува од владата, завршува во владата, односно сите се во едно купче, а не на различно во кој што еден ќе одговара пред некој друг. Во врска со вашето прашање, јас не сметам господинот Иванов дека ќе го даде под ниједен услов мандатот, заради тоа што, ако се подсетиме на назад што рече и како рече, тој нема да подклекне на тоа. Ова е игра на нервите, па кој повеќе ќе издржи, ќе видиме дали ќе се стаса до локалните избори или не. За мене што е клучно? Клучно е што цело време и цело внимание е свртено кон Социјалдемократскиот сојуз, а многу малку кон ДУИ. Да не заборавиме дека оваа ситуација му одговара колку на ВМРО ДПМНЕ, толку и на ДУИ. Владата воопшто не е техничка, се вика само техничка, бидејќи функционира како секоја нормална влада, носи тендери, избира функционери, комплетно си ја врши целата работа и затоа господинот Ахмети вели дека оваа криза може да трае 2 или 4 години дури до изборот на нови. Заради тоа што може би во новиот состав на влада тој нема да има толку претени министри колку што има сега во овој состав. И тоа министри кои што имаат по ден-два работен стаж и кои што воопшто немаат никаква практично политичко искуство. Така да колку што му одговара на ВМРО ДПМНЕ, толку му одговара и на ДУИ. Меѓутоа сметам дека собранието треба да има парламентот проактивна улога, пред се мислам на пратениците избрани од страна на парламентарното новото парламентарно мнозинство и дека треба согласно деловникот да се свика, не мора да ги свика оној кој што го почна собранието, мора да биде, може да биде тоа и најстариот пратеник, заради тоа што толкувањето на деловникот го овозможува и тоа, и уште повеќе со тоа што ја водеше господинот Рајко Велјановски седницата, зборува во прилог на тоа дека овие сите работи што се случуваат биле антиципирани. Токму заради тоа најстариот пратеник не случајно не ја водеше седницата, заради тоа што тој може да повика и на продолжување на истата. Така да сметам дека постојат опции во собранието да почне да работи и на вистина пратениците за она што се избрани да си ја работат својата работа. Како и на кој начин ќе се формира владата ќе покаже времето. Заради тоа што Ѓорги Иванов до крај нема да го даде мандатот. Тоа е сепак јас мислам дека ќе имаме влада, затоа што државата се распаѓа и одговорноста ќе биде кај оние кои ќе го попречуваат тоа. Ова проценка е дека ќе се изврши страшен притисок врз Никола Груевски и тој ќе мора да донесе одлука Ѓорги Иванов сепак да го довери мандатот на Зоран Заев и да се конституира нова реформска влада на Република Македонија. Тоа е излез од кризата. Сите други сценарија се погубни за перспективите на нашата држава. Ви благодарам што вечер бевте мои гости. Почитувани, тоа беше се во вечерашнава топ тема на ваша страна. Останете со програмите на Телма. Утре во дебатниот дел со вас е Александар Човски.